Poštovani gledalci, pred vama je treći deo emisije Ohridsko sunce Međunarodnog dečijeg festivala folklora koji se održava u gradu Ohridu Republike Makedonije. Učesnik festivala je i kulturno-umetničko društvo Mladost iz Vranja. Poželimo im puno sreće. Zadovoljstvo mi je i čest od imeta na festivalskiot odbor da vi posakam dobre dojde i da vi ги представам учесниците на вечерашната прва фестивалска вечер. Кут Дрен од Белград, Република Србија. Удружение Велико коло од Ветерник, Република Србија. Кут Младост од Вранје, Република Србија. Ансамбло за народни песни Јура, Македонка од Охрид, Македонија. Потоа повторно ќе имате можност да ги проследите Кут Младост од Вранје, Република Србија. Кут Јединство од Сплит, Република Хрватска. Акут Сонја Маринковиќ од Нови Сад, Република Србија. Фолклорниот ансамбл Агуе Ноеле од Бирстунас, Литванија. Фолклорниот ансамбл Бей Пазари, Беледеси, Халк Данслари, Топлулугу од Анкара, Турција. И повторно, Кут Јединство од Сплит со уште една кореографија.